Кандидатите за претседател на Републиката до Државната изборна комисија треба да ги поднесат кандидатурите најдоцна до 21 март, а изборната кампања треба да почне на 1 април. За официјализирање на претседателската кандидатура, потребно е претендентите за шеф на државата да достават 10.000 граѓански или 30 пратенички потписи. Во трката за шеф на државата потписи собраа тројца кандидати: Стево Пендаровски од СДСМ и коалицијата, Гордана Силјановска-Давкова од ВМРО-ДПМНЕ и Блерим Река од албанската опозиција. Собирањето потписи започна на 23 февруари, а заврши на 9 март. Доставувањето пак на кандидатурите завршува на 21 март. На 14 март истече рокот за увид во избирачкиот список и пријавувањето за гласање на дијаспората. Избирачкиот список, во кој се содржани сите промени кои произлегле од јавниот увид, отпечатан во вид на изводи, ДИК го заклучува најдоцна до 29 март. Првиот изборен круг за шестите претседателски избори е закажан за 21 април, а вториот ќе се одржи на 5 мај. По кој реден број ќе се најдат кандидатите, ДИК ќе утврди на 25 март со ждрепка. Кампањата преку која кандидатите ќе ја бараа довербата од гласачите почнува на 1 април и ќе трае до 19-ти, пошто следува предизборниот молк. Гласачите ќе избираат претседател на Републиката на 21 април. Болните и изнемоштени лица гласаат ден порано во своите домови, како и затворениците и лицата кои се наоѓаат во притвор ќе избираат претседател еден ден порано во казнено-поправните установи. На 20 април гласаат и избирачите кои на денот на гласање се на привремена работа или престој во странство и своето право може да го остварат во дипломатско-конзуларните претставништва. Втор круг на гласање ќе има доколку ниту еден кандидат за претседател не го добил потребното мнозинство гласови и тогаш гласачите ќе бираат помеѓу двајцата кои освоиле најмногу гласови.